Доаѓаме до највозбудливиот дел од суперфиналето на Интерфест Битола 92. Гласовите ги собра хостесите чии облики се набавени од бутикот Мирол и според гласовите од публиката, гран при наградата во износ од 1 милион денари, што е доделува организаторот на фестивалот Уни Прокомбанка, му припадна на Тоде Новачевски, автор на песната «Има една судбина», што ја чувте во импресивна изведба на Росана и Наум. Наградата ќе ја додели Мирослав Јанкуловски, директор на Уни Прокомбанка. И уште еднаш да ја чуеме победничката композиција.
Почитувани дами и господо, почитувани гледачи пред малите екрани. Со ова го означуваме и крајот на интернационалниот фестивал Интерфест Битола 92. Довидување до следната година. Довидување.